младост смокла. Јас. Дива смокла. Не го препознав. Апнале се? Апнав си, не го препознав дека е многу убава, ма не ми текне. Епа таа е работа, да не познаваш. Димитар Попиванов на престава. Сестра тетка Верча. Она е млада, ама ние га викаме татка Верчото и га сакаме, га почитуваме. Любовта Божа кружи тука, патриотизмом македонски кружи тука. Сме суберни с тука малко, сега суберма повеќе. Имаме една прекрасна дружба, една прекрасна партија. Господи Мајка, Богорој, сите свети со нас. Ти си ги повикаме да бидат на рчок со нас, они со нас, у нас. И ќе има прекрасно дружење, духовността е со нас, патриотизмо е со нас. Сите ще заберне, сите сме твърдокорени македонци. Нема партија, не сме партизирани, ама сме македонци твърдокорени. Кои ги сакаме и се любаме Мајка Македонија, повеќе и од нашите животе. Секи дадаме за Мајка Македонија, за Господ и Мајка Македонија. Амин, амин, амин. Без Божјото Слово не можеме да живееме. Нашиот Татко Небесен ни го почти Божјото Слово, ние го примаме со любовта Христова и преку силата Божја го пласираме на сегдени свет. Јас сум Димитар Поп Иванов. Лекови, се верно чедо на Христа Бога. Амин. Се лековито. Пресвета Мајка Богородица и сите се свети македонци. 95% од нашите свети у цел свет се македонци. Чисто крвни, која Мајка Македонија има родено и Господ ги има створено преку нашата земја Мајка Македонија. Така ли, сине? Така. Толку од мене. Пријатен и убав ден. Сите убава дружба. Да ни остане у вечно сеќавање. Амин, амин, амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, чуја молитва тани. Господи, чуја молитва тани. Господи, чуја молитва тани. И плачот наш, и плачот наш Тебе да дојде. Господи Боже наш, Тате Небесен, Христе Боже наш, Христе Боже наш, и Свети Душе Македон, Свети Душе Македон. Амин. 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 Еве го бај Стоја. Ова е бај Стоја. Еве го. Почел се брате македонски. Македонски, ар македонски. На омој ар македонски, брате ар македонски. Е така. Е ти со патриотите наште. Ајде. За Македонија гине. Е. За Македонија, што е затворот ке излежам 10 години? Ништо. Како 5 минути да сам бил. Така е. Како 5 минути да сам бил од црква за Македонија. Ајде. Здраво брате. Милан, Милан, Мито, јас сум Димитар. Да. Здраво живо. Милан, живо. Слобода, мило место. Добро, добро ни дојдовте. Ја бате ме, зверко, тука ти си у рајо. У рајо. Пресвета Мајка Македонска. Да. Пресвета Мајка Македонска, Богородица Македонска. Црквата? Како вика таа црква? Богородица. Не, таа е Богородица. Пресвета Богородица. И таа ли е Пресвета? Да. И манастирот Елеуса и таа. Таа е голема Богородица. Голема Богородица. А таа маленка Богородица. А манастирот маленка. Така ли? Не сум знаел. А, таа убавена. Значи две Богородици, малешка голема Богородица. Па вие сте преблагословени. Значи раѓање и распетие, нели умирање на Богородица. Таа е умирање, а таа е раѓање. Е, сега требаше една црква да се изгради. Да се изгради Пресвета Троица. Пресвета Богородица, Пресвета Троица, во средната е крст од 50 метра и да света сънце отзад, македонско. Ема не таа по-уба. И как се направа това, тука на вечер ки света, право три зрака отгоре Господ ки пушне и ки света. На нашето место.
И тоа Елеуса тука да се знае за веќе веково у тие духовно место. У тие духовно са тук и шире. Македонско, тук почнува. Поведете. А одоле Астрион не е одоле. Струмица Астрион. Това е са Струмица ново има, ама това е нашо место Астрион. Що значи Астрион? Важността я изгубихме во предвид. Да. На Бог, на сите тие работи. Луѓето, знаеш, веќе не чувствуваат. Затоа што тоа е интересно, мислам, овие адитиве. Практично тие стануваат од некоја потреба. Или? А и поврзаноста со Бог ја губат и самите раат, и затоа го не го повикуваат. Тоа е целата суштина. Точно така. Сега, мислам, например, од потребата се претвора во адет, па од адетот се претвора нели во црковна традиција. Во формалност, како да речеш. Да, во формалност и тука веќе губи силата. Да, да. И луѓето, поготово сега, кога веќе и самата религија, така, самата христијанска религија е формалност, затоа што не можеме да збориме за верници, се можеме за поединци, нели, меѓутоа. Мислам, не е како порано. И луѓето веќе не, мислам, се одродуваат. Види, мислам, во суштина тие го губат и губат врската со себе врската, и со Бога. Врската, да, со Бог. Поврзаноста, близкоста, да, практично. Да, близкоста, да. И некој таму има негде некој Бог, не знам дали има, може има, а може да ќе ме казни што да правам и... Така, да не знае дали да се плаши од него или да му се... Значи, некој што не го познава практично. Некој има некој таму негде. Так. А не знам кој е и кој знае дали е добар. Дури тоа се поставува прашање. Така. А тоа е најважното прашање. Се доаѓа од близкоста со Бога практично. Исус Христос беше, како кажам, послушен низ целиот свој живот. И затоа го постигна она што го постигна низ животот. Значи, се она што се тражеше од него, се она што Бог го тражеше од него. Покорен до смрт на крст, така вика. Како? Покорен до смрт на крст. Токму така, токму така. И затоа и дојде спасението, иначе немаше да дојде. Во нашите приватни животи, исто тоа е. Нема разлика. Ние, ако сме му благодарни на Бога, не благодарни, близки на Бога, и ако соработуваме со Него, значи тоа е друг збор како се вика, што го реков, за... Заедништо. Не за заедништо, сакам да го упростам за... Поврзаност, близкост. За послушност. Послушност. За послушност. Знаеш, има, зошто... Послушност има негативна конотација. И сите зборови што значеа нешто вистина во нашата близкост со Бога, сите имаат сеја негативна конотација. И тоа плюс ги одбива луѓето. Послушност. Едно. Или например, како се вика, одговорност. Кој се, ја малце одговорност имам, проблеми у животот, па уште и од Бога да примам одговорност, или па да ми дава тој. Па да ми дава, кој ќе рече, тоа па на сила е, буткање, ме разбираш. Не сваќа дека ти работи, практично најбитните во живот. Тие се борат со световни средства против проблемите, а овде има решение, му се нуди. Ама не знае дека е решение. Или до тоа решение да дојде, му треба малце вежба. Знаеш, да ги помине оние работи. Вештини некои да развие, да усклади. И тука веќе, мислам, нема да има проблеми, едноставно. Се се решава, се може да се реши со надприродни средства. Затоа што природните средства нас, овој природен свет што е, значи имаме духовен надприроден, имаме
природен или материален, како сака да, да кажем. Овој природен свет се води по некои закони кои што ако ти како надприродно существо го развиеш оној дел за надприродното, тоа секогаш ќе може да го смени природното. Некои го нарекуваат чудо, некои го нарекуваат вака, некои го нарекуваат онака. Некогаш чудата не мора да изгледаат спектакуларно. Може да е сосема обична работа, меѓуто ако ќе размислиш, ќе речеш, ого, колку ми требаше да направам за да дојам дома, дома. А, да речеме така, по природен пат, не знам дали е добар изразот, адекватен, ама човек, ако го направи тоа на надприроден начин, може да личи, може или да, да, да многу пати тука е забуната, ќе рече. Пример. Абе так, абе случајно се погоди, например. Или пак, ама да, ама тој го направи тоа затоа што тој знае да го направи. Тој не знае да го направи, тој со надприродни средства го добива. Ние мислиме дека знае да го направи. И така натаму, мислам. Па и тоа кога им вика Исус, вие видовте чуда и не поверувате. И не, е така, да. Вика, оние градови што не видаа, да видаат чуда, тие сите ќе поверува. Точно така, точно така. И по известен период ти речеш, абе добро, беше чуда, ама можда... Може би, да. Може би, да. Дури и сами нешто. Подсомнеше, да. Дури и сами нешто кој ќе направиме, не знаејќи дека Бог ни помага, ќе речеме, мора да е случајно. Јас ништо не придонесов да се направи тоа. Значи, случајност. Не ми текнува дека тоа е Бог всушност. Случајност нема, има законитости само. Нема така случајност. Нема случајности, точно. Има закон на, на создавање. Така е. Тоа. И луѓето нема, не сакаат практично да си мислат дека е обврска да бидеш во Бог, обврска да бидеш добар. Токму се тоа. Обврска да љубиш. Да, и тоа им паѓа значи, тешко. Тоа им е тешко. Да, да. И он сака да биде своеволен, да си прави што сака и да не љуби. Ама знаеш што јас по друга страна мислам дека тоа е малце демагошки поставено од црквата, да речеме, зашто нема кој друг, нели, тие треба да го објаснуваат, тие треба самите да го живеат. Јута, никој не им објаснил на луѓето ми зборот, дека нема да му биде тешко ако сака нешто да помогне, значи оно што, што го кажавме, во, што го зборевме у колана, ако му е внучено, болно и мајкава, бабава, цела фамилија, татко, мајки, кубат, коси, што да прават, а тоа лесно ќе го средат да, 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 да беа во Бога, нели близки, и кој ќе му речеш, и кој ќе, ако му го даде тој пример човек, е сега тешко ли ќе ти беше да знаеш да го направиш доброто. Ме разбираш? Ама не го гледаат ти од таа, ти го гледаат како задолжение. И... Например, кога е некој болен во семејство, ќе продаде се, ќе се откаже од се, за да го спаси. Така е. Наместо да појде кај Исусе. Така е. Така. Он или... брзан за материјалното, ама тогаш се ќе даде, се ќе продаде. Се ќе продаде. Мислам, а у ствари е проблемот, тој тогаш е, тоа што викаш, тој тогаш е спремен да оди кај Исуса. Ама прекасно е. Прекасно е, тој требал да оди кај Исуса порано, значи да работи на тие вештини, да се собере сами од себе си, да може да комуницира со Исуса, со Светиот Дух, со Отецот, и тога што и да се појави напред, не е препрека. Не тогаш ќе го бараме Господ, која ни треба, а тогаш не било ова. Тогаш би имало она, бев гладен, не ве познавам кои сте вие. Да. Кога сме те видели, бев гладен и не ми дадавте да јадам, бев жеден, не ме напоите, да. Бев болен, не ме посетите. Така. Токму така. Така да тие работи се многу едноставни, ама луѓе во...
се притиснати нормално, па види тоа и дјаволот, тој го прави дјаволот, нели? Тој не притиска од сите страни со проблеми со ова, со она, со болести, со ваму, со таму. И кавги, не љубов, омраза, не врти во круг на омраза да се караме, да се тепаме. И многу од луѓето се свесни само за кавгите, за беспарицата, за болести, за ова, за она. Треба тоа сето тоа да го отфрлат и да бидат свесни само за едно, за присуството на Бога во нив самите. И кога Бог со нив, што може да биде и кој може да биде против нив? Ни болест ќе има, ни кавги, ни сето тоа ќе боле, мислам, кавгите ќе се претворат во љубов, нели? Без парицата. Ние прати што и не знаеме дека Бог е присутен. Кажу дека тајната крие многу ветло и дека Исус, носителот на славата, живее во нас. Но ние треба да му дадеме тој да нашиот човек да се повлече. Ние, јас се смалувам, а вие растете, што вика апостол Павле. Да порасне Исус во нас и тогаш ќе можеме да се вратиме во Божијото царство. Епа тоа е тоа што ние треба да го прифаќаме нашиот изворен идентитет во Христа. Како изворниот идентитет ќе си го примаме повторно, така оној световниот ќе бега, ќе се губи. Но и за тоа треба време. И сега времето е нели најголем проблем, да речеме, а тоа го аранжира дјаволот. Во модерниот свет, кој ќе ти рече бизнисменон, времето е пари. И за него времето е пари, кога тој ќе му се приклони кон Бога и да работи. И што сака повеќе? Ако нешто му се случи, ама банкропт, или ова, или она, не тој банкропт, него целото семејство ќе е трпи. А тој мисли дека времето цело треба да го посвети на правење пари. Правење пари, да. Не собирајте богатство на земјата, каде што ги јаде молецот и раѓат. Така е. Тоа не го разбираат луѓето. Се е испревртено, а не беше кај нас, кај македонците. Па нема, западнава демократија го уништува семејството, кога мало Божиот царство, кај што имаш ти авторитет, татко и мајка, например. Да, да. И тие те воспитуваат и ти, ако направиш, знаеш дека пред нив ќе одговараш. Така е. Е, сега, има хиерархија. А ти знаеш дека имаш татко на небесата и кај него ќе одговараш после. А вака нема тука ништо, се растура семејството, он не одговара пред никого и веќе добиваме... Немаме како да кажеме подчинето, спокорност. Оти човекот не мора да биде воден. Пак кон послушноста да се враќаме. Покорете се на Бога. Да. Понизете се пред Бога и тој ќе ве подигне. Покорете се на Бога и ѓаволот ќе побегне од вас. Да, да. Значи тоа подразбива Бог да те води, не ти што сакаш. Светиот Дух, поточно. Па тоа е суштината на христијанскиот живот. Ни да живееме под водство на Светиот Дух. И се одеднаш решава. Тоа е како да имаш без пари, како се вика, некој да ти дава совет и советник. Остај што ти дава совет што да правиш. И тоа преку подароците на Бога, нели словото на... Словото на вистина, значи некој од поглавните од подароците што ги употребуваме се слово на мудроста, слово на знаењето. Дар на знаење. Дар на пророкување. Дар зборување јазици. Дар на исцелување, дар на правење чуда, дар на вера. Така, да. Некој не може да поверува. Тоа е комуникацијата и ние треба да живееме, тоа да треба да е дел од нашиот живот. Тоа треба да го живееме овде на земја и тоа е комуникацијата практично овие дарови што се. Во поширок смисол. Затоа што на еден начин и исцелението е комуникација, нели?
Руј, наша работа е прво да можеме на некого кој што не може, да му го принесеме Бог, да му го даеме, ние да се соединиме прво, нели, со Бога, обично со прво со Светиот Дух, после ако треба, можеме да преидеме во, да речеме, со медитација, ако сакаме Исусовата љубов да му ја пренесеме него, некого. Треба да го доживееме повторно Исуса Христа, Светиот Дух да ни го поплави срцето со љубовта на Исуса Христа, прво ќе не напуни нас, после тоа се што претекува од нас може да го прими било кој, не само човек ако е допрел или е близко до нас, него, пример ако сме во голема просторија, цела просторија, ја исполнува Светиот Дух со љубовта Исусова. И така натаму и така натаму. Тие процеси се тоа што треба да се везбаат малку. Не разбират луѓето што значи тоа да го примиш Исус за свој Господ. Да. Дали имаме сведоштво снима во Хрватска. Од Хрватска доаѓаше еден предавач интересен, Лоренц Новосел се вика. Неговиот помошник ни кажуваше дека од поранешен наркоман денеска е Христов слуга. Така. Неколку наврати му било понудено во надрогиран да се откаже од Исус и да го прими сатаната за свој Господар и водач. Неколку пати да потпише во надрогирана состава. Те го раскажуваше тоа. Да. Значи, што значи да се прими Исус? Да. Луѓето не разбира, мислам, тука е главниот проблем. Да, да. Они знаат за Исус, ама се живеат, ето, таму е некој Исус, а јас сум овде. Да. Што значи да се прими Исус? Слободен. Мислам, дали можеш да им... Да, да. Па, да се прими Исус прво треба да се биде праведен во Исуса Христа, како прво. Значи, тоа е најбитно, да се биде праведен пред Отецот во Исуса Христа. Со тоа се почнува. А праведноста во Исуса Христа значи ова. Исус Христос, бидејќи законот, се знае дека е даден на евреите за да увидат дека не можат да го додржат, и кога ќе се појави Исус на сцената, речат, еве го Спасителот, ние ова никогаш не можеме да го направиме, веќе видовме толку и толку години, нели, 1900 години после, како се вика, Мојсеј, после законот, после Мојсеј, благодарам, тоа ќе Исус на сцена. Значи, тие до тогаш, ако нема време да видат дека не можеме да го додржиме законот. Сите оние правила што ги допишавме во Тората, 360 и неколку, едно од тие правила, сите ако ги држам, едно од тие правила, ако не го додржам, како сите, ништо не вреди. Ништо сите не вредат. Значи, тоа е научна фантастика. Прво, значи, што е работата? Законот што ни е даден е свет. Законот е духовен, а ние сме телесни. А ние сме телесни. Значи, тоа е, како се вика, една висина, тука помогни ми во изразот, кога нешто ќе се воспостави како стандард. Mm-hmm. Тоа е стандардот кој што може само Бог да го исполни. Така е. Не може човекот. Ни и ден денеска имаме свештеници во разни деноминации, сакаат да ги враќаат 10-те Божи заповеди. Абе, луѓе, убави се. Не велам дека не се, ама ајде да држи. Да, па тоа е целиот проблем. Да, да. И така да... Значи, кога Отецот ни го праќа Исуса Христа, ние треба нашето согледување дека ние
не можеме да ги додржиме законите, а ако праведни сме пред Отецот во Исуса Христа, ако веруваме дека е точно се она што Исус Христос го направил за нас на крстот, значи за спасението и за сите други работи што се содржат во него, тогаш ние сме во Исуса Христа и праведни сме во Отецот, пред Отецот се извинувам, во Исуса Христа. И сега за мене се почнува од таму. И сега после тоа втора фаза може да биде кога ние да почне сега ние сме во Исуса Христа, така? И сега треба Исус Христос во нас да биде. Тука се двете работи. Исус Христос во нас ќе влезе и ќе почне да светли. Само кога ќе почнеме да работиме на тоа да си го примиме изворниот идентитет, кој е Христов идентитет. Значи, ние која бевме стварани по промисла Божја на Отецот, значи, не створија Исус, по неговиот лик и образ бевме створени, и Светиот Дух ни вдахна после живот. И сега, ние, кога да ми Ева падна, ние го изгубивме тој идентитет. Изгубивме и честа и славата Божја. Тоа е веќе друг, поврзано е, нели? Меѓутоа, да почнеме полека да развиваме тема. Значи, го изгубивме идентитетот на Христа. Веќе нашиот образ и лик не беше Исусовиот, не беше Божиот. Ние станавме нешто што не е идентификувано ниту до ден денеска. Не сме животни, не сме луѓе. Ке бидеме човечки существа, онакви какви што не направи Господ, какви што не створи, какви што не направи, само кога ке почнеме повторно ке станеме надприродни существа, онакви какви што сме дизајнирани. А тоа е да бидеме посредници меѓу материјалниот свет, световното и духовниот свет. Или царството небесно, како сакате. Значи, кога ќе си го вратиме ликот и образот, тогаш веќе на еден начин го враќаме и идентитетот изборен наш. И тогаш веќе почнуваме во полн капацитет да делуваме овде на земјата како представници на Бога. Иначе може да кажеме вака дека сега на многу луѓе не има јасно образ и лик. Како ликот ти не можат ние го замислат Бога или како би се го представиле образот. Образот е едноставно етика. Образот не е само ликот на ова, туку е целата суштина. Што етика, си ти, да, така, да. Така, етиката, на кој начин, значи, ние преку подоцна ќе видиме кои се, тоа може би друга тема, се е поврзано нормално, дека се е и нема крај вака, меѓутоа, да се задржиме само на еве на конкретното прашање за Исуса како влегува во нас. Како се прима Исус? Што значи тоа? Што значи? Значи ми беше зборот дека етиката е образот е етика, значи како едноставно пак ќе се вратам на идентитетот на Исуса Христа, се она што го праеше тој додека беше овде на земјата, не беше даден со тоа пример како што треба и ние да правиме. Значи истото. Значи во меѓу другото спаѓа љуби го ближниот свој, како се однесуваш према ближниот, како се однесуваш према Бога,
значи блискоста со Бога и блискоста со луѓето и блискоста со се што Бог го создал. Е сега, значи ние самите во Македонија си го имаме тоа, нели? Абе готово го изгуби образот. Значи се посрамоти. Да. Етиката, нешто етички изгрешил, нешто не направил како што треба. Значи има еден стих, обликот на земниот и образот на небесниот. А, така. Значи ние во облик сме сега, во тело на земниот, на земен човек. Да. А треба да се облечеме во... Токму така. Во духовно тело. Внатрешниот човек, има апостол Павле го објаснува тоа, внатрешен човек. Да, внатрешни, можеме да кажеме и нешто и за тоа, за внатрешниот човек, зашто ние сме направени, створени, или имаме внатрешен човек. Процесот може би почна кога ќе имаш ти вистинска жед да го повикаш Исус не само на лице, туку од срце. Па тоа може би требаше да го кажеме од почеток, ама не е тоа само за Исуса, него е за Бога. Ајде да малце да подзавршиме нешто, па можеме повторно да се вратиме однапред, за да ги поврземе овие работи. Да не го оставиме ова недоречено, мислам, некако во тој смисол. Значи, докаде стигнахме, дека за образ зборуваме, да. Значи, тоа е етиката, тоа е начинот на однесување, а начинот на однесување му е многу битен на Бога. Затоа што тука се гледа дали си син или керка Божја. Значи, синот Божји, керката Божја, сега имаат исти права, не е како порано, кога свештениците или патриарсите мора да бидат машки, патриарсите глава на семејството, свештениците глава на црквата, да речеме, која се разликува малце од телото Христово, што е вистинската црква, но друг пат за тоа, во друга тема. Сега сите можат, Исусот кога дојде, на сите ни го даде тоа право да комуницираме со Бога. Значи, и на мажите, и на жените. И имаме иста сила, исти права, и исто значение. И сега, значи, да речеме, ова го кажувам, ако зборам за син Божи, тоа се однесува и на кирка Божи. Сакав да го кажам, а почнав со тоа дека на синот дека синовите Божи се познаваат токму по образот и по ликот. Токму по образот и по ликот. И ние тоа, по тоа не познава Бог дека сме негови синови и керки. Така. Подзастанав малце затоа што ќе каже в деца и тоа во овој смисол сакам да кажам дека има робови, има деца, има синови и керки. Така, значи тоа е еден вид на, дај да речеме, ајде така условно како чин. Робот, раб Божи, што го вика. Да. Тоа е човек кој што никогаш немал контакт со Бога. Направиме паралела со робовите. Робовите работат, живеат, со нив управуваат управници. Управниците може да го виделе царот. Меѓутоа, не му е царот достапен на робот. Значи тоа се луѓе се уште слепи и глуви духовно. И немаат срце што го слуша Бога. Од друга страна, деца Божи се уште луѓе кои што растат духовно,
и но се уште го немаат ликот и образот Божји. Значи, надзор им е потребен, некој да се грижи. Надзор и да ги учи. Да. Може би пропуштив да кажам дека ликот Божји е всушност нашата улога. Кои сме ние? Ние сме царови овде на земјата. Поставени легално. Царско свештенство. Така. Значи, оние што се управители на земјата, што сега во моментот го представуваат Исуса Христа и делуваат во Негово име.